Почитувани, денес сакам да споделам неколку важни податоци кои јасно покажуваат во која насока се движи економијата и пазарот на труд во нашата држава. Според официјалните податоци на Државниот завод за статистика, во изминатите шест квартали во Република Македонија се креирани околу 18.000 нови работни места. Бројот на вработени порасна од околу 691.000 на над 709.000 граѓани кои денеска се во работен однос. Ова е јасен показател дека економските политики даваат резултати, дека економскиот раст се претвора во реални можности за работа и подобар стандард на граѓаните. Истовремено, овие позитивни трендови не се случајни. Тие се резултат и на инвестициите кои што се реализираат во државата, особено во индустријата, инфраструктурата и технолошко-индустриските зони, но и на политиките на владата за меки кредити кон стопанството и успешниот план за раст. Во моментов имаме договорени 17 инвестиции во ТИР зоните, кои во наредниот период треба да донесат нови 5.000 работни места. Тоа значи дека трендот на отварање нови работни места ќе продолжи и во наредниот период. Паралелно со растот на вработеноста се намалува и невработеноста. Според последните податоци, стапката на невработеност е намалена на 11,4%, што е значително подобрување во однос на претходните години. Со други зборови, имаме повеќе луѓе кои работат, повеќе инвестиции во економијата и постепено намалување на невработеноста. Нашата цел останува јасна: да продолжиме со политики кои носат инвестиции, отвараат нови работни места и создаваат стабилна економија во која граѓаните ќе имаат сигурност и перспектива. Ќе продолжиме со поддршка на стопанството, со нови инвестиции и со мерки кои ќе придонесат за уште поголема вработеност и економски раст. Ви благодарам.